Освои второто место во женското кошаркарско првенство на Македонија. Кошаркарскиот клуб Клубски продолжува со одигрување на пријателски надпревари со помладите генерации. Оваа екипа одигра пријателски надпревари во кадетска конкуренција со врсниците од кошаркарскиот клуб Баскет Дино од Кочани. Ова беше одлична можност децата да се запознаат и да се дружат меѓу себе, а воедно и преку кошаркарската игра да ги проверат своите кошаркарски способности. Кога сме кај тимот на Клубски, ова е најдобриот клуб на истокот во последните 5 сезони во женска конкуренција. Во првата лига има 4 финали, ние едно прво место, освен куп и 3 втори места со освоени 3 сребрени медали. Тренерот на екипата е горд на овие постигнувања и најавува дека екипата нема да застане овде и наредната година најавува нови успеси.